Време е за мудар избор. Тешка геостратешка грешка. Меѓу сите ѕвезди сјае една нова европска Македонија. За жал, тие наши очекувања не се исполнија. Време е за одлука. Ако баклавата е изедена, тепсијата сто. Дали сте за членство во ЕУ и НАТО со прифаќање на договорот помеѓу Република Македонија и Република Грција? Референдумско прашање за кое граѓаните кажаа не преку бојкот и неизлегување, а имаше многу ветувања и силна кампања, од која добивме само неуспешен референдум. Одлуката не е усвоена, бидејќи не гласале повеќе од половината од вкупниот број граѓани запишани во избирачкиот список. Луѓето со бојкот кажаа не за Северна, сепак добија друга реалност, откако во собранието на сила беа протуркани уставните измени. Да живее Македонија, да живее Република Северна Македонија. Од сите од власта народот беше повикан да гласал за членство во Европската Унија. Конечно, после 27 години чекање, ред е да се интегрираме во Европската Унија. Ние сме на европскиот континент, нашето место е во Европа и конечно да го фатиме чекорот и да бидеме граѓани на Европската Унија. Во рекламните спотови беа користени и многу други ветувања, едно од нив и бесплатно лекување во странство. Членство во ЕУ за бесплатни здравствени услуги низ цела Европа. На крајот, наместо ветената европска иднина, добивме штета предизвикана од европски блокади. Сметаме дека причините за неодобрување на преговарачката рамка прават штета на фундаменталните принципи и вредности на Европската Унија. И се надеваме дека штетата што е предизвикана од оваа неоправдано вето за европската интеграција на регионот и за европските вредности ќе може да се надомести бргу. Владата предводена од тогашниот премиер Зоран Заев ни ја закачи Северна со ветување дека тоа ќе значи старт на преговори и членство во Европската Унија. Северна светна пред Македонија, но не доволно силно за светла европска иднина. Власта сега го признава ова. Сметам дека нема доволно енергија и капитал оваа влада да се посвети на една тема откако ќе се затвори овој прозорец на можноста и ќе мора да се свртиме на внатрешните прашања во државата. Македонија го смени уставното име без да добие никакви гаранции за својата европска иднина, па по сѐ изгледа Преспанскиот договор ќе остане тешка геостратешка грешка.